во кругот на болницата, каде во присуство на дел од медицинскиот персонал, го одбележавме денешниот ден, денот на здравствените работници, и го поврзавме со верскиот празник Свети Козма и Дамјан, исцелители кои што целиот свој животен век го поминале во бесплатно лекување на луѓето. Оваа традиција започнавме минатата година, да не кажам така, традиционално кумови беа гинеколошкото оделение. Имаме символични символи кои што ги даваме на одредени служби и веруваме дека тие ги штитат и вработените и пациентите во текот на годината. Ова година кумството го преземе инфективно оделение.